Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во нови речиси 90 на минути од емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио Детройт. Јас сум Небојша Карапеовски, а еве што со колешката Маја Перовска ви подготвивме во ова издание. Во Европската Унија се кршат основните принципи кои гарантираат национален идентитет и достоинство. Силјановска Давкова ја предупреди фон дер Лајен дека билатерализацијата може да им се повтори. Родителите на загинатите во Пулс од Кочани го менуваат пристапот. Нема секојдневни блокади, но маршевите продолжуваат секоја сабота. Постои иницијатива хотелот Битола да стане дом за стари лица, вели Коњановски. Градоначалникот и кандидат за нов мандат во Битола откри дел од програмата, како што вели, направена со граѓаните. 2 експресни пата ќе водат кон Струмица, градот ќе се поврзе и со Скопје и со автопатот Струма, вели подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Заврши 3-годишната хајка врз поранешниот обвинител Војо Димовски. По правосилната ослободителна пресуда најавува постапка против оние кои го гонеа. Надлежните институции итно да реагираат за скандалот на Дехари. Ова е срамен чин кој заслужува осуда и санкционирање, вели Митева од ВМРО ДПМН. Јавна морална осуда од Лекарската комора за доктор Кузмановски. Комисијата за етички прашања чека уште извештај за одлуката како ќе постапи. Опасна игра на 71 годишен струмичанец, пензионер пукал кон плински боци на бензинска станица. А емисијата ќе започнеме со 2 вести од Министерството за внатрешни работи. 27 годишен син на командир на полициска станица Тетово брутално нападнал 42 годишен маж кој работел во Тобаково Тетово. Според очевидци, напаѓачот ФД прво го удрил АК по глава со стаклено шише, а подоцна жртвата била пронајдена во дупка на објект во изградба со скршени нозе и тешки повреди на главата. Повредениот е итно пренесен во Скопје, а напаѓачот е лишен од слобода, информацијата ја потврди и СВР Тетово. Исто така во клиничката болница во Тетово 28 годишниот ММ од Челопек физички нападнал доктор додека му укажувал помош. Наместо соработка, пациентот станал агресивен, почнал да вика и да ги напаѓа вработените. Во акцијска контрола на полицијата во Тетово приведени се 39 државјани од Албанија кои нелегално работеле на градилиште во село Стенче, општина Брвеница. Според информациите од Министерството за внатрешни работи, акцијата се одвивала на 15 октомври во периодот од 12 до 18 часот и 30 минути, при што полициските службеници од СВР Тетово заедно со Државниот инспекторат за труд, Пазарниот инспекторат и инспектори од одделението за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија Тетово извршиле контрола кај градежна фирма во сопственост на лице од Тетово, идентификувано со иницијалите ЕЗМ. На терен биле затекнати 39 лица, сите државјани на Албанија, на возраст помеѓу 20 и 65 години, кои вршеле градежни активности без соодветна дозвола за работа. Утврдено е дека тие го злоупотребиле туристичкиот престој и престојувале спротивно на целта, поради што се приведени во полициска станица, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. Сите приведени лица се задржани во полициска станица, а по целосно документирање на случајот ќе следуваат соодветни пријави против нив и против собственичката на фирмата. Од полицијата најавуваат дека вакви контроли ќе продолжат и во следниот период со цел спречување на нелегална работа на странски државјани и заштита на трудовите права.
сонце изгрева, таму сонце касно заоѓа, кај што се на среќа мириса, мириса на Македонија, кај што се на среќа мириса, мириса на Македонија. Таму шара небо искина, таму Вардар земја милува, денот таму со песна почнува, таму е мојата фамилија. Еј, што да кажам, малку е, срце в гради ке ми распукне, а штом тоше зајди, зајди запе, сите добро знаат кои сме. Еј, и да пејам малку е, срце вели дома врати се, има само еден лек за душава, тоа е мојта Македонија. Таму пази што ли ветуваш, таму секој на секој верува, таму збор е вреден како грош, еј, таму нема човек лош, таму збор е вреден како грош, еј, таму нема човек лош, таму љубов сказна пишува, со полни гради се вдишува, со солзи мајка ме очекува, таму песна болка лекува. Не, што да кажам, малку е, срце в гради ке ми распукне, а штом тоше зајди, зајди запе, сите добро знаат кои сме. Не, и да пејам малку е, срце вели дома врати се, има само еден лек за душава, тоа е мојта Македонија. Ех, да можете, но не можете, со мои очи да ја видите, би знаеле, еј, колку сакам дома да се вратам. Посетата на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен е охрабрувачка и потикнувачка за европската реинтеграција на регионот, оцени македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова при средбата во Скопје.
Фон дер Лајен пак разговорот го почна со изразување отворен интерес на Европската унија за Западниот Балкан, поради неговата природна и европска припадност во географска, историска и културна смисла, но и поради тектонските промени на меѓународниот поредок и зголемените светски и европски безбедносни закани, се вели во соопштението од кабинетот на Силјановска-Давкова. Македонската председателка ја реафирмираше посветеноста кон исполнувањето на стратешката цел – полноправно членство во Европската унија. Таа ги спореди Балтикот и Балканот, посочувајќи ја очигледната разлика во првиот земјите членки на ЕУ застанаа зад своите соседи, а во вториот некои членки на ЕУ го користат привилегираниот статус за да го условуваат, па и да го блокираат политичкиот пат на соседот кон Брисел, соопшти кабинетот. Председателката се додава уште еднаш укажа на огромната важност за регионот на СЕПА, Западно-Балканскиот роаминг, Везилка, Националниот центар за вештачка интелигенција, Хоризонт, како и на големите очекувања од инфраструктурните проекти Коридор 8 и Коридор 10. Гордана Силјановска-Давкова предупреди на опасност од реплицирање на преседанот со билатерализацијата на македонскиот процес на интеграција надвор од копенхагенските критериуми, не само во регионални рамки, туку и пошироко. Воедно подсети на непочитувањето, односно кршењето на некои фундаментални принципи и вредности на основните конституивни акти на ЕУ, што ги гарантираат националниот и културниот идентитет на државите и на нациите, како и достоинството и интегритетот на граѓаните, се вели во соопштението. Исто така, изрази спремност за македонско-бугарски разговори по завршувањето на локалните избори. Силјановска-Давкова очекува помош од Унијата во пронаоѓањето излезно креативно решение за деблокада на македонските интеграции, бидејќи како што нагласи, прифаќањето на земјите од Западен Балкан во ЕУ не е само прашање на проширување, туку ја засега безбедноста и стабилноста на Европа. Иницијативата за реформирање на процесот на одлучување во ЕУ, што би ги опфатило и прашањата поврзани со проширувањето на Унијата, односно воведувањето на гласање со квалификувано мнозинство, за Силјановска-Давкова би било храбра одлука, што ќе доведе до евроинтеграцијски исчекор, соопшти кабинетот на председателката. Според неа, ние мораме да ја насочиме енергијата кон реформите во судството и безкомпромисната борба со корупцијата и криминалот. Председателката Урсула фон дер Лајен ја нагласи јасната волја кај сите 27 земји членки на ЕУ за забрзано реинтегрирање на Балканот и го поздрави значајниот прогрес постигнат во рамките на планот за раст, потенцирајќи дека земјава заслужува да оди напред, се вели во соопштението од кабинетот на председателката Гордана Силјановска-Давкова. Земја сакана на срце ми е послана, еј, загнездена. Мојата јужна долина, мирисна, еј, опојна, еј, царевина. Еј, та панка што бие, таму добро ми е, таму кај што груби ден и ноќе силно свират земјата. Ја затресува. Тапан кај што бие, таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни лие. Тоа ти е Македонија.
таму добро ми е, таму кај што груби ден и ноќе силно свират земјата. Ја затресува тапан кај што бие, таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни лие. Тоа ти е Македонија. Кај што бие, таму добро ми е, таму кај што груби ден и ноќе силно свират земјата. Ја затресува тапан кај што бие, таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни лие. Тоа ти е Македонија. Родителите на трагично загинатите во дискотеката Пулс информираа дека секојдневните блокади привремено ќе бидат прекинати, но маршевите за правда ќе продолжат секоја сабота, како символ на нивната упорност и борба за вистината. Причината за ваквиот чекор е што беше закажана главната расправа за трагедијата во кочанската дискотека Пулс, во која загинаа 63 лица, а над 200 беа повредени, ќе започне на 19 ноември во 9 часот и 30 минути во судницата при КПУ Идризово. Ние, родителите и семејствата на починатите деца, соопштуваме дека со големо внимание ќе го следиме судскиот процес со единствена цел да се открие вистината и да се обезбеди правдата за младите животи што беа изгубени во трагедијата, што за секогаш го промени нашето општество, стои во соопштението на семејствата. Тие порачаа дека очекуваат институциите да ја покажат својата човечност и совест. Очекуваме фер, транспарентен и непристрасен процес во кој секој што има одговорност ќе ја понесе. Нашата болка е вечна, но нашата борба е и за сите идни генерации. Никогаш повеќе да не се повтори ваква трагедија, додаваат родителите. Семејствата апелираат до јавноста и медиумите да го следат процесот со внимание, бидејќи како што велат, ова не е само судење за еден пожар, туку и судење за човечноста, совеста и одговорноста. Stenti kupip burema Ilija, strojnik ja si pratim da te posvršam. Strojnik ja si pratim da te posvršam.
Маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Поранешниот јавен обвинител од основното јавно обвинителство Охрид, сега адвокат Војо Димовски, доби ослободителна пресуда по обвинението на основно јавно обвинителство Струга од пред 3 години за несовесно работење во службата, односно дека намерно предизвикал застарување на предмети во врска со кражба на струја. Пред да биде обвинет, Димовски беше предложен како кандидат за уставен судија од партијата ВМРО-ДПМН, во тоа време опозицијска, но предлогот не помина во собранието, тогаш што изјавуваше дека обвинението е нарачан и мотивиран прогон кон него и дека јавно ќе ги разобличи нарачателите. Во објава на Facebook, Димовски порача дека ќе поведе постапка против сите обвинители што ја водеа хајката против него. На 19 септември пред 3 години веќе неколку месеци бев адвокат. Предпладнето, само што испратив некои клиенти и останав сам во мојата канцеларија, ми задзвони телефонот. Јас сум новинарка во неделникот Фокус и ме интересира дали е точно дека јавното обвинителство ви поднело обвинение. Учтиво ја упатив за тоа да праша на вистинска адреса кај Љубомир Јовески, бидејќи во повеќе наврати преку неговите орки ми имаше упатено такви закани. Крајно тие се оние кои обвинуваат во случајов. Кога проверив во судската писарница, добив одговор дека такво обвинение не е поднесено против мене до тој момент, а од судот ми јавија после цели 3 часа кога на вистија го примија обвинението. Штета што не го запомнив името на новинарката, бидејќи верувам дека истата е видовита, а како таква и без да го прочитува самата ќе се јави. Не сакам да верувам дека некој од јавното обвинителство пред време ја брифирал, пишува Димовски. Истиот ден бев осуден, додаде тој, ама не од судот, туку од непристрасните медиуми кои до детаљ ја цитираа содржината на обвинението. Тој додава дека добил и ослободителна пресуда која е правосилна. Минатата недела добив пресуда со која е потврдена ослободителната пресуда на основниот суд. Правосилно е ставена точка на 3-годишната судска хајка нарачана од мојот противник на изборот за уставен судија, а спроведена од неговите измеќари. Најодговорно тврдам дека обвинителот кој го застапуваше обвинението од почетокот па до крајот не разбра зашто ме товари. Не разбра ни од вишото обвинителство во Битола, кои на 2 пати застанаа зад неговите жалби. Ама немам лутина за никого и на сите им проштевам, пишува Димовски. Тој беше обвинет дека во повеќе наврати свесно не постапувал по предмети што му биле распределени, со што овозможил застарување на 14 истраги поврзани со кражби на електрична енергија. Čekame, sada dojde denot nije da se semene i dojde ni ogreja
правил, нека ја запамтат. Еднаш вака славам, еднаш вака правам, пари јас не жалам. Сега само дајте, тугнете, ајде, еднаш јас живеам. Свирачи да не престанат, да ни свират дури гости не се изморат. Сите нека пеат, сите нека играт, нека се опијат. Ваква свадба никој до сега не правил, нека ја запамтат. Еднаш вака славам, еднаш вака правам, пари јас не жалам. Сега само дајте, тугнете, ајде, еднаш јас живеам. Нека се убијат, ваква свадба никој до сега не правил, нека ја запамтат. Еднаш вака славам, еднаш вака правам, пари јас не жалам. Сега само дајте, тугнете, ајде, еднаш јас живеам, еднаш јас живеам. Еден од најголемите иницијативи на граѓаните е хотелот Битола и негово адаптирање во дом за стари лица. Така ќе овозможиме достоинствен живот за нашите највозрасни сограѓани, со топол дом, грижа и внимание што го заслужуваат. Вака вели актуелниот градоначалник на Битола Тони Коњановски во промотивно видео од изборната програма. Барајќи ја поддршката за нов мандат од битолчани, Коњановски вели дека секој голем проект почнува од гласот на граѓаните. Токму затоа заедно размислуваме, пишуваме и работиме на идеи што го прават секојдневието подобро. Граѓаните предлагаат секој дете од прво до трето оделение да добие бесплатен оброк. Исто така како приоритетни барања, нашите сограѓани сметаат дека треба да се обезбедат ученички униформи за учениците од прво до петто оделение, да се организираат летни кампови за децата од социјално загрозени семејства, да се зголемат капацитетите на градинките, за да има место и грижа за секое дете, да продолжи акцијата за отстранување на дивите објекти и гаражи, особено во Нова Битола и многу други. Вели актуелниот градоначалник и кандидат на ВМРО ДПМН за градоначалник на престојните избори на 19 октомври. Според Коњановски, вистински избор се проекти создадени од граѓаните за граѓаните, заеднички труд и идеи што стануваат реални проекти. Вистинскиот избор е заедничкиот труд, кога гласот на граѓаните станува проект што го менува секојдневието, заклучува градоначалникот на Битола.
Снимките кои излегува во јавноста, на кои јасно се гледа односот на градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари кон жени вработени во општината, представуваат скандал и срам за државата, оцени Марија Митева, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Навредите, понижувањето и злоупотребата на службената позиција се однесување кое не му доликува на човек, а уште помалку на градоначалник. Наместо пример на честност и одговорност, гледаме ароганција, непочит и злоупотреба на моќта. Најостро го осудуваме овој чин и бараме итна реакција од сите надлежни институции и организации, од јавното обвинителство кое треба и мора да го провери овој случај, дали бил изолиран или пак станува збор за начин на делување на Дехари, па се до народниот правобранител и сите организации кои ги застапуваат и штитат правата на жените, рече Митева. Таа смета дека во овој случај нема простор за молк, зашто молкот е форма на одобрување, а тоа не смее да се дозволи. Овој чин заслужува осуда и санкционирање. Секој кој ја злоупотребува својата функција за навредување и вознемирување на своите вработени мора да сноси кривична, но и морална одговорност. Дехари со ваквото однесување ја изгуби секоја доверба. Градоначалник кој покажал такво непочитување кон жените, институцијата што ја води, не ја заслужува довербата на граѓаните. И сигурни сме дека и албанската заедница се срами од ваквото однесување, бидејќи ова не е прашање на етничка припадност, туку на човечко достоинство и морал, рече Митева.
nama sum za tvojite krilja. Комисијата за етички и правни прашања при Лекарската комора, постапувајќи по случајот со видеоснимката објавена на социјалните медиуми во која е инволвиран доктор Игор Кузмановски, упатува јавна морална осуда за настанот, соопшти Лекарската комора. Ова се прави со цел да се заштити интегритетот и угледот на лекарската професија, бидејќи однесувањето прикажано на снимката ги нарушува довербата во професијата и не е во согласност со високите морално-етички стандарди кои се очекуваат, соопшти Лекарската комора. Комората нагласува дека доктор Кузмановски, како и секој лекар, треба да биде свесен за својата улога и значење во заедницата. Од лекарите се очекува, како во професионалниот, така и во приватниот живот, да негуваат и да покажуваат лични квалитети кои соодветствуваат на местото и достоинството на лекарската професија во општеството. Секој несоодветен, лекомислен, нечесен или понижувачки акт, покрај тоа што го компрометира самиот поединец, истовремено ги компрометира и сите негови колеги, се вели во соопштението. На состанокот на Комисијата за етички и правни прашања се додава, детално беа разгледани документите добиени од Министерството за здравство, а беше направена и проверка на поднесените представки до комората за евентуални етички пропусти во работењето. Беше констатирано дека нема случај поврзан со доктор Кузмановски, со цел да може да се обезбедат соодветни факти да се добие целосна слика за етичкото однесување на докторот во изминатиот период, што сметаме дека е важно во оваа ситуација. Комисијата цени дека е важно да ги има на увид и извештаите од стручните комисии формирани за овој случај од страна на Министерството за здравство и од ЈЗУ Универзитетска клиника за неврологија. По добивањето на овие официјални извештаи и комплетирањето на информациите, комисијата ќе донесе заклучок за понатамошно постапување во однос на прекашувањето на етичките норми, соопшти Лекарската комора. Доктор Кузмановски и понатаму останува без активна лиценца за вршење докторска дејност, а доставеното барање за повторно стекнување со лиценца ќе биде дополнително разгледано, се вели во соопштението. На социјалната мрежа X беше објавено видео во кој се гледа директорот на Универзитетската клиника за неврологија, професор доктор Игор Кузмановски, како меша бела прашкаста материја во чинија и со асоциации зборува за кокаин, додека разговара со друго лице кое најверојатно го снимало видеото. По објавата, Министерството за здравство го разреши доктор Кузмановски од директорската функција.
Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Шелби Тауншип. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. СВР Струмица поднесе кривична пријава против 71 годишен жител на Струмица поради сомнение дека сторил кривично дело, предизвикување општа опасност. Според информациите од полицијата на 12 октомври околу 16 часот пријавениот со воздушна пушка пукал во правец на бензинска пумпа, каде што биле складирани боци со плин. Од полицијата информираат дека со ваквото постапување лицето создало реална опасност за експлозија и сериозно загрозување на животите и имотот на граѓаните. Навремената реакција на вработените и интервенцијата на полициските службеници спречија можни потешки последици. Лицето е повикано на разговор и против него е поднесена соодветна кривична пријава до надлежното обвинителство, велат од СВР Струмица. Од полицијата дополнуваат дека ваквите случаи се третираат со особена сериозност, особено кога се работи за оружје насочено кон објекти од висок ризик, како што се бензински пумпи и складишта со запаливи материјали. Reka gazi, ma
Изградба на експресен пат од Скопје до Струмица и поврзување на општината со автопатот Струма, односно спојување на коридорите 8 и 10. Тоа се двете најголеми инфраструктурни инвестиции за кои изборуваше подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски во Струмица. По изборот на кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН за локалните избори Петар Јанков, општина Струмица ќе добие специјален финансиски пакет, дополнително од она што владата го префрла во повиците за поддршка на локалните самоуправи. Тука се секако двете најкрупни инфраструктурни инвестиции. Првата е изградба на експресен пат кој што треба да оди од Радовиш до Струмица, како Струмица би била целосно поврзана со главниот град Скопје, или со експресен пат или со автопат. Втората е поврзување на двата паневропски коридори, коридорот 10 во Македонија и коридорот Струма во Бугарија, преку изградба на експресен пат кој што ќе оди од Смоквица под Валандовско брдо, ќе излегува кај Кутлеш, обиколница на Струмица, ново село на граница со Бугарија, рече Николовски. Бугарија пак треба да го заврши делот кој што оди од граница преку Петрич до поврзување со автопатот, што ќе значи спој на двата автопати и една огромна можност за целиот регион. Соработката помеѓу централната и локалната власт ќе биде на највисоко ниво и сакам да најавам тука од Струмица дека спремаме специјален финансиски пакет за проекти во општина Струмица, изјави Николовски. Aida, oj me ano, aida, oj me, aida, oj me ano, gorni otporoj, aida, oj me ano, gorni otporoj, gorni otporoj, ano, gorni otporoj, gorni otporoj, ano, čaršijata, Çarşıyata Te gidiano mori belayano Te gidiano mori belayano Of yano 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 Te gidi belayano Yano yano mori pustayano Shamia, Shamia, Yano Anteria. Ti Dayano Sigiano, ti Dayano Sig, ti Dayano Sigiano, jaz da te gledam. Ti Dayano Sigiano, jaz da te gledam. Yano, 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 te gidi bela, yano, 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 mori pusta, yano.
за да те гледам Јано, дал ти прилега. Да си пукнат Јано, да си пукнат, да си пукнат Јано душманите и моите Јано и твоите. Деј ги Јано мори бела Јано, деј ги Јано мори бела Јано, оф Јано, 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 деј ги бела Јано, Јано, Јано мори пуста Јано. Во тек е постапка за вработување 124 лица на неопределено време, од кои 21 доктор, 49 медицински сестри, 34 болничари, 6 физиотерапевти и друг медицински и немедицински кадар во општата болница во Прилеп, соопштува министерот за здравство Азир Алију. Тој заедно со заменик министерот Јовица Андовски ја посети општата болница во Прилеп по повод промоција на новата медицинска опрема во вредност од над 50 милиони денари. Со новата медицинска опрема се зајакнуваат капацитетите на оваа јавна здравствена установа. Поголем дел од опремата е наменет за оделението за гинекологија и акушерство и опфаќа современи апарати и нови гинеколошки столови, со што се создаваат подобри услови за работа и третман. Првпат во Прилеп воведуваме лапароскопија и хистероскопија, што представува голем напредок во гинеколошката и акушерската здравствена заштита. Со тоа пациентките повеќе нема да имаат потреба да патуваат во други градови за вакви интервенции, информираше министерот Алију. За гинеколошкото оделение е обезбеден дигитален електрокаунтер, современ апарат за безбедни и прецизни хирушки интервенции и контрола на крвавењата. По повеќе од 15 години целосно се обновени и гинеколошките столови за прегледи и породување, кои овозможуваат повисок стандард на удобност и сигурност на родилките и персоналот.
Marketing. Sonce od tvojte rusi kosi. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасничко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Вакцинацијата против сезонски грип официјално започна на вкупно 35 вакцинални пункта низ државата, од кои 5 се во Скопје, соопшти Министерството за здравство. Преку апликацијата вакцинација.мк се пријавиле 43.000 граѓани, а можноста за пријавување продолжува и во наредните денови. Голем е одзивот на граѓаните кои досега се пријавија за вакцина против сезонски грип. Задоволен сум од покажаниот интерес, а воедно сакам да потсетам дека и понатаму е отворена можноста за пријавување преку апликацијата вакцинација.мк или преку матичниот лекар, изјави министерот за здравство доктор Арбен Алију. Министерот додаде дека оваа година е набавен историски најголем број вакцини против сезонски грип, вкупно 80.000 дози 4-валентна вакцина, произведена од реномираниот холандски производител Абот. Вакцинацијата е најдобра превентивна мерка за заштита на здравјето и очекувам бројката на пријавени лица да продолжи да расте во следните денови, рече Алију. Со бесплатната вакцинација се опфатени ризичните категории од населението, меѓу кои лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години, лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и вработените во тие установи. Од Министерството за здравство посочуваат дека вакцинацијата ќе се спроведува континуирано се додека има достапни дози и апелираат до граѓаните навремено да се пријават и да го искористат правото на бесплатна заштита од грип пред почетокот на зимскиот период. Секогаш од уша пеја, само да ме развесели.
Министерството за култура и туризам соопшти дека најостро ги отфрла неточните и тенденциозни обвинувања изнесени во соопштение на СДСМ во врска со оштетувањето на заштитениот објект куќата на Владо Малевски во Струга. Во реакцијата се наведува дека овие обвинувања на СДСМ представуваат исклучиво политичка злоупотреба на една чувствителна тема за дневно партиски цели и манипулација со јавноста. Заради правилно информирање, потенцираме дека решението за рушење на постојниот соседен објект и изградба на нов објект во собственост на Зуди Каба од село Белешта е издадено во периодот кога институциите беа под раководство на СДСМ. Ова јасно покажува дека токму претходната власт, наместо да го штити културното наследство, го занемаруваше и игнорираше. За разлика од повеќе годишната негрижа, министерот Љутков се залага и е максимално посветен на системски пристап во заштита, промоција и презентација на културното наследство, се наведува во дописот од министерството. Оттаму додаваат дека веднаш по добиените информации, увид извршил стручен тим од надлежниот завод за заштита на спомениците и културата и музеј Охрид, а во моментов на терен е инспекцијска служба од Управата за заштита на културното наследство, која врши увид во состојбата со заштитениот објект, за што јавноста ќе биде информирана. Министерството останува непоколебливо посветено на вистинската заштита и унапредување на културното наследство, кое представува темел на македонскиот идентитет и потенцијал за развој на културата и туризмот. Нашата заложба е јасна, културното наследство не смее да биде жртва на политички игри и дневно-политички интереси. Културното наследство му припаѓа на народот, затоа нема да дозволиме тие да бидат искористувани за партиски пресметки и деструктивни наративи кои создаваат недоверби и поделби. И додека СДСМ рушеше објекти, јазикот, културата и идентитетот, ние градиме на дело. Универзалната сала, Струмичкиот театар, театарот во Куманово, Кино Партизан пишува во реакцијата на Министерството за култура и туризам. Хармоника и гитара, дајте една песна стара, се дозори да се пее. Па да дојде друштво старо, да налее чаши вино, љубов да се разлее. Дајте, браќа, вино, музика, да се пее, да се заигра. Песна наша села, во кафана живот минува. Дајте, браќа, вино, музика, нам кафана ние судбина, тука ние се радуваме, да ги наши си лекуваме. Македонки моми да заиграт, да запеат, душа да развеселат. Срце сака да е живо, само така му е фино, спомени да живеа. Дајте, браќа, вино, музика, да се пее, да се заигра. Песна наша е највесела, во кафана живот минува. Дајте, браќа, вино, музика, нам кафана ние судбина, тука ние се радуваме.
Почитувани, тоа би било се во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио. А на самиот крај, во катчето за најмладите, да ја чуеме приказната Прстенот на Сулејман. Ви посакувам пријатен ден. Прстенот на Сулејман. Било тоа или не било, освен Бога, никој не знае. Еднаш во еден град си одело по улица едно момче. Одеднаш слушнало како некој дервиш вика: кој ќе го купи чаршавов за 100 дирхеми, никогаш нема да осиромаши. А момчето во джебот имало само 100 дирхеми. Но тој многу сакал да го купи чаршафот, па затоа отишол кај дервишот. Се поздравиле, а дервишот му рекол на момчето: потребно е само оној што го поседува чаршафот да го постеле, и на него ќе се појават многубројни јадења, се што душа ќе ти посака. И пилав, и месо печено, и супа, и раженчиња. Момчето му платило на дервишот 100 дирхеми, го зело чаршафот и заминало дома. Кога стасало, го послало чаршафот, зашто било многу гладно и сакало да јаде. Но кога што ќе види? Се појавиле мачка и глувче. Ќе ги оставам, решил тој. Кога и да е, ќе ми притребаат. Потоа седнал и почнал да јаде од јадењата што му се допаѓале и за кои сонувал. Откако се најал, го здиплил чаршафот и си рекол: убаво би било да пропатувам. Така, тој излегол низ градските порти и тргнал да шета по светот. Се дури не запрел на брегот на некоја река. Токму тука се појавил некој дервиш и му предложил на момчето да го замени чаршафот за некаков прстен. Момчето прашало за тајната на прстенот, а дервишот му рекол: ако го протриеш прстенов, ќе се појават 4 роба и ќе ти ја исполнат која било желба. Му се допаднал предлогот на момчето и го заменило чаршафот за прстенот. Само што се оддалечил дервишот на 100 чекори, момчето го зело прстенот, а тоа бил прстенот на Сулејман, и го протрило со прстите. Тогаш пред него се појавиле 4 бели роба. Момчето им наредило веднаш да му го одземат чаршафот на дервишот. Тие го послушале и насила му го зеле чаршафот на дервишот. Момчето го ставило прстенот в джеб, го зело чаршафот под мишка, но повторно се појавил дервишот и му рекол: иако ми го зеде со сила чаршафот, ми се допаѓаш, па ти предлагам да го замениш чаршафот со моето точило. Момчето прашало за тајната на точилото, а дервишот му одговори: ќе го удриш од земја и на тоа место ќе се појави висок дом, богато уреден. Момчето се согласило и го заменило чаршафот со точилото. Не поминал дервишот ни 100 чекори, а момчето го зело прстенот, го протрило со прстите и пред него се појавиле 4 робови, а момчето им наредило веднаш да му го одземат чаршафот на дервишот. Робовите не чекале, ами веднаш му го одзеле на сила чаршафот на кутриот дервиш и му го донеле на момчето. Момчето повторно тргнало на пат, се дури не се нашло на некое место каде воздухот бил пријатен, а изворите шумолеле. Удрило момчето со точилото по земја, а пред него се појавил дворец каков што никој дотогаш немал видено. Влегол внатре и го протрил прстенот. Тогаш пред него се појавиле 4 роба на негова заповед. Потоа го послал чаршафот и се најал, па им рекол на робовите да одат кај шахот и да го поканат на гозба. Робовите го послушале и го поканиле шахот со својата свита. Шахот бил добар човек и се согласи. Така еднаш кога времето било убаво, тој тргнал со својата свита во рамнината и уште оддалеку го видел високиот дворец. Шахот и неговите везири влегле внатре и се вчудо не виделе, зашто никогаш до тогаш не виделе нешто такво. Момчето го послало чаршавот и на него се појавиле разни јадења. Шахот уште повеќе се зачудил. Робовите пак ги служеле гостите.
Поручекот, Шахот и неговата придружба се простиле со момчето и го напуштиле дворецот. Шахот бил мудар човек, па му текнало дека сето тоа богатство доаѓа од прстенот на момчето. Потоа почнал да размислува како да го украде волшебниот прстен. Еден од везирите на Шахот имал ќерка која била многу убава. Тој решил да ја запознае со момчето. Па така една вечер везирот и рекол на ќерка си: "Оди и укради го прстенот кога тој ќе заспие." "Во ред," одговорила девојката и тргнала кон дворецот на момчето. Девојката многу му се допаднала на момчето. Легнале тие да спијат. Наскоро девојката се разбудила, го зела прстенот од неговиот джеп и се вратила дома. Момчето се разбудило и видело дека ја нема девојката. Ја ставило раката во джебот за да ги повика робовите, но прстенот го немало. Тој станал многу тажен, седнал во аголот и ја наведнал главата. Но тука од здиплениот чаршаф излегла мачката. Отишла кај него и со тивок глас му рекла: "Ќе ти кажам," му рекла таа, "како да си го вратиш прстенот." "Во ред, ќе ги следам твоите совети," одговорило момчето. На полноќ стави му на глувчето на опашката црн пипер и испрати го во домот на везирот. Кога ќе легне ќерката на везирот, ќе го стави прстенот во уста, за да не може никој да ја го украде. Глувчето ќе стави опашката под носот на девојката, а таа од црниот пипер ќе кивне и прстенот ќе излета од устата, а глувчето ќе ти го донесе. Се израдувало момчето и ја бакнало мачката. Вечерта тоа му ставило на опашката на глувчето црн пипер и го испратило во домот на везирот. Глувчето кришум се вовлекло во собата на девојката. Видело дека прекрасната девојка лежи во својот кревет како да е букет цвеќе. Се приближило и ја приближило опашката до нејзиниот нос. Одеднаш девојката силно кивнала, а прстенот излетал од нејзината уста. Во тој момент глувчето го фатило прстенот и му го однело на момчето во дворецот. Момчето било бескрајно среќно. Потоа го протрило прстенот на Сулејман и пред него се појавиле 4 бели робови. "Одете и веднаш доведете ми ја ќерката на везирот," им наредило. И во тој момент девојката се појавила пред него. Тој ја прашал: "Што стори?" Девојката пак почнала да плаче и да бара прошка. Момчето ја бакнало и ја простило. Таа станала негова жена, а тој нејзин маж. Така се исполниле желбите на момчето, па нека се исполнат и вашите. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.